Илјадници бегалци и мигранти во тешки услови се уште кампуваат во идомени во Грција, надевајќи се дека Македонија ќе ја отвори границата. Сепак, одреден број од нив заминуваат кон Атина со надеж дека побрзо ќе бидат распоредени во некои од западноевропските земји. На влезот во кампот стојат автобуси кои за цена од 25 евра ги носат бегалците до грчкиот главен град. Грчките власти деновиве најавија дека бегалците треба да прифатат дека македонската граница е затворена и дека мора да се преместат во организирани прифатни центри. Но мигрантите и бегалците генерално не се запознаени со ваквата информација. Некои од нив велат дека ќе прифатат да бидат преместени во подобри услови, други пак дека ќе останат во идомени дури и по цена на својот живот. Фатима Ахмет е од источна Сирија и со своите 3 деца 10 дена живее во шатор во идомени. Таа вели дека се чувствува како да поминале 10 години, но цврсто стои на одлуката да не го напушти кампот. I go to my son in Germany. I come from difficult travel. Ќе останам овде бидејќи сакам да одам кај мојот син во Германија. Стигнав до тука многу тешко за да заминам кај мојот син, а не да останам тука или да одам во друг камп во други услови. Тоа го знае вашата и другите влади и не знам зошто не ја отвараат границата. Но има и такви кои се подготвени да заминат во други кампови доколку им бидат понудени подобри услови. If the camp will be good, I will go with my family, but if Ако кампот биде добар, ќе одам со моето семејство, но прво сакам да видам како е таму, па да се вратам да го земам моето семејство. Но само доколку кампот е блиску, бидејќи да се враќаме во Атина е невозможно. Не знаеме што ќе се случува таму. Градот Поликастро е многу блиску за нас и би можеле да одиме таму. we can camp there, if there are camps near to us. Утринава американскиот помошник државен секретар за европски прашања Викторија Нуланд го посети кампот за бегалци во Идомени, каде од страна на членови на УНХЦР и доктори без граници била информирана за ситуацијата. Но сепак заминала без да даде коментар.